Во деновите на Струмица Опен Фестивал ќе се воведе паркинг билет од 200 денари за цел ден. Дневната карта ќе важи само за 14 и 15 август, петок и сабота, односно последните денови од најмасовната манифестација во градот. Според директорката на јавното предпријатие паркиралишта, во овие денови нема да има жолта и црвена зона, а дневната карта ќе важи за сите реони од зонското паркирање. Сега воведуваме мимо овие можности кои што и досега беа присутни во нашиот град за паркирање на јавните површини, обележени со зонско паркирање. За Open Festot уште една можност. Воведуваме плюс уште една можност, а тоа е дневна карта или дневен паркинг билет, кој што ќе важи за целата територија на град Струмица, каде што имаме зонско паркирање, и тука не важат зоните. Значи, секаде на јавните површини кои што се обележени за паркирање, ќе може да паркирате за 200 денари на час, и тоа ќе биде само една зона. Извинете, 200 денари на ден. Тоа се однесува за деновите 14 август петок и 15 август сабота. Во недела на 16 август, иако е завршниот ден од Струмичкиот Open Fest, бидејќи паркирањето со правилник е бесплатно веќе донесено, да не правиме никакви интервенции во таа одлука, останува бесплатно паркирањето. Значи, во деновите 14 и 15 август имаме паркинг билет од 200 денари за цел ден, односно паркирате каде сакате во градот. Целиот град е една зона. За да се разликува од другите паркинг билети, на последната 29-та седница на Советот на Општина Струмица, директорката Узунова рече дека картата за Open Fest ќе биде со зелена боја и истата ќе важи само за еден ден. Јас подготвив една работна верзија на тоа како би изгледала паркинг картата. Значи, би била различна од сегашната, за да може граѓаните да не ствара забуна. Би била со различно обележија, ако досега ни беа жолтите во жолта зона, црвените во црвена, би ги направиле со зелена боја да се разликуваат и би имале само две полиња за гребење. Тоа е 14 август и 15 август. Значи, кога ќе купите ова карта, ако изгребете на 14, на 15 не можете да ја скористите, потребно е дополнително и за на другиот ден да купите ваква паркинг карта. Ова важи, значи, за сите отворени јавни површини, не важи за подземниот паркинг Коце Делчев. Дневната карта ќе може да се обезбеди како и сегашниот начин на уплата, односно преку гребка на продажните места и преку SMS порака на бројот 144-144.